Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите киндер коцки. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За пандишпан: пет јајца, 5 лажици шеќер, 5 лажици брашно, 3 лажици вода, 2 лажици какао, половина кесичка прашок за печиво. За фил: 600 милилитри млеко, 6 лажици густин, 5 лажици шеќер, 6 кесички ванилин шеќер, 250 грама путер. За чоколаден прелив: 200 грама чоколада за готвење, 100 грама путер. Потребното време за подготовка на овој десерт е 50-ина минути. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Белките ги ставаме во длабок сад, а жолчките во садот за матење. Потоа во садот за матење го додаваме шеќерот. Матиме со миксер. Откако шеќерот ќе се растопи, во садот за матење ги додаваме водата, какаото и прашокот за печиво. Откако состојките ќе се соединат, го исклучуваме миксерот. Потоа со миксер ги матиме и белките. Откако изматените белки ќе ја добијат потребната густина, го исклучуваме миксерот. Содржината од садот за матење ја додаваме во садот со изматените белки. Во садот го додаваме брашното. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тавата за печење ја обложуваме со хартија. Го нанесуваме тестото за пандишпан во тавата. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 15-ина минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере го ставаме поголемиот дел од млекото. Го додаваме шеќерот. И ванилиниот шеќер го додаваме. Мешаме со жица за матење. Тенџерето го ставаме на оган. Во преостанатото млеко во мензурата го додаваме густинот. Мешаме со жицата. Потоа, непрекинато мешајќи во завриеното млеко, во тенџерето го додаваме размешаниот густин. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме кремот да се излади. Тавата со испечениот пандишпан ја вадиме од ревна. Почнуваме со подготовка на чоколадниот прелив. Во сад на пареја го ставаме путерот. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја додаваме во садот. Продолжуваме со подготовка на филот. Во тенџерето со изладениот крем го додаваме путерот. Матиме со миксер додека филот се соедини. Садот со растопената чоколада со путер го тргаме од оган. Потоа го вадиме пандишпанот од тавата и ја отстрануваме хартијата. Пандишпанот го сечеме на два еднакви дела. Со фил ја премачкуваме првата кора пандишпан. Врз филот нанесуваме од изладениот чоколаден прелив. Врз преливот ја нанесуваме втората кора пандишпан. Ја филуваме. Врз филот го нанесуваме преостанатиот изладен чоколаден прелив. Потоа го сечеме колачот на коцки. Една киндер коцка ставаме на чинијата за сервирање. Ја нарусуваме со мелени ореви. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 50-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!